Кинескиот балон што леташе над САД носел уреди за пресретнување чувствителни комуникации, соопшти Стејт департментот, додека американските законодавци бараат одговори, зошто на балонот му било дозволено да ја премине земјата пред да биде урнат. Само ќе ви кажам, не сакам балон да минува ни САД кога потенцијално можевме да го урнеме над Алеутските острови. Но највисоките американски функционери им рекоа на законодавците дека одлуката да се чека да се собори балонот над вода била корисна. Тоа ни даде дополнително време да го наблюдуваме балонот. Проценувајќи ги способностите на Кина, се заштитивме од собирање разузнавачки информации, што беше релативно едноставно бидејќи знаевме каде се наоѓа балонот. Ова ни овозможи да ги усовршиме опциите и да го намалиме ризикот врз цивилите. Сенаторите со оглед на дополнителните информации на доверлив брифинг рекоа дека САД се уште не прават доволно за да се борат против заканата. Треба да бараме од Пентагон и нашата разузнавачка заедница да подобрат нивната игра за да бидеме повнимателни и поенергични во спротивставувањето на овој вид шпионирање и надзор, што е форма на војување. Пентагон тврди дека оштетениот балон ќе обезбеди важни информации за напорите на кинескиот надзор. Разбираме дека ова е дел од поширокиот пакет на операции што Кина го превзема да се обиде да добие подобро разбирање за САД. Но многу републиканци останаа фрустрирани од одговорот на администрацијата на Бајден. Херојски напор на извртување измама што носи нула веродостојност. Администрацијата нема веродостојно објаснување зошто не го собориле овој балон порано. Американските законодавци рекоа дека инцидентот е клучна пресвртница во односите меѓу САД и Кина. Огромно кршење на нашиот суверенитет од земја која тврди дека е одговорен актер. Или ова беше огромна грешка на некој субјект во кинеската влада, или беше тест за нашата решителност. Врвен американски дипломат ги уверува законодавците дека САД се посветени на јасна стратегија. Овој неодговорен чин целосно го покажа она што долго време го препознаваме, бидејќи Кина стана порепресивна дома и поагресивна во странство. Тоа ја засили потребата да ја удвоиме нашата стратегија за инвестирање, усогласување и надпреварување. Представничкиот дом на САД едногласно усвои резолуција со која се осудува Кина и бара од администрацијата на Бајден повеќе одговори за одлуката за времето кога балонот бил урнат.